Македонците по потекло од егејскиот дел на Македонија од традиционалната велигденска средба во Брест покренаа иницијатива за здружување на сите Македонци кои живеат во Грција, Албанија, Бугарија и Македонија во едно здружение. Македонците се обединуваме и многу полесно ќе ги решаваме проблемите околу имотното право и враќање на државјанството на Македонците од егејскиот дел на Македонија. Така да направиме едно координативно тело за правото на Македонците од егејскиот дел на Македонија, и односно за цела македонскиот народ на Македонците протерани. Иницијативата е резултат на сознанието дека силата може да ни биде само во единството. Во овие бурни времиња, најважно е духовното и националното единство на Македонецот, бидејќи сплотени и единствени ќе оствариме нашите цели. Како што знаеме, пред меѓународната јавност, пред меѓународните институции, ако не сме сплотени, не сме заедни, потешко се остваруваат нашите барања. И денеска сме тука да се сетиме на тие моменти, да се сеќаваме на овие трагични моменти и таа трагична судбина, каде после толку 70 години не се исправени сите тие неправди кои беа направени на нашите луѓе од Егејска Македонија. Инаку, традиционално на втор ден Велигден, егејците од цела Македонија се собираат кај манастирот Свети Пантелејмон во Брест, зашто од стари останало едно видување, еден век. Јас сум од воденско село Бизево. Значи, Мегалпата на грчки се вика. Каква е состојбата таму? Како е? Состојбата е како што било и порано. Мислам, диктатурата владее уште. Македонец кој што Македонец не смее да се каже дека е Македонец, го брка од работа, го казнува, му затвора фирма и така да ситуацијата е многу лоша. Дел од оние што денес беа во Брест се родени во Егејска Македонија, дел овде, но корените и традицијата наследени од прадедовци ја чуваат грижно. Моите се од егејскиот дел на Македонија. Значи, јас сум роден овдека во нашава Македонија. Ова што го спроведуваат, да речам, постарите од нас, да го наследиме и ние за подобро утре за Македонија, да не се изгуби името, значи, македонското име да постои за секој пат. Затоа овде повеќето од нив доаѓаат речиси секоја година. Па 5-6 години сигурно доаѓаме, а може и повеќе. Велигденската средба на Брест е традиција која денес го имаше своето јубилејно 20-то издание.